Чо? Падлем уште. Мобил чувал лој форва ја шоп. Кисосна. Да, дара на. Шор на. Дара е дури шени. Дара си тоа. Бал дезон. Видео го тоа бал сет кој тесот ти има. Оро. Ја ноган тоа. Ја видео го тоа. Ја ноган тоа. Такра видео го тоа. Лој бал дезон е лесно. Yes, me too.